има детални урбанистички планови со кои што ваквиот начин кој што сакаме да го превенираме, некој се обидува шверцарски да го протурка низ нашите институции. Затоа апелирам за секој еден од вас, за сите нас, за нашите деца, својот глас да го подигнете, да зборувате гласно, својата експертиза да ја дадете секогаш онаму каде што е необходна, сето она кое што сметате дека можете да го направите, да придонесете, за да нашиот град се развива во град во кој што нема да дозволиме да царуваат урбаната мафија и сите оние кои што сакаат нехумано да се гради и да се развива градот.